Артем, що грубі дали ізява, де касосіт, як я комуніцірував, сам не со мене і левіця. Брей, майка. Абе, Артем, що? Ізмислено до прем'єрче, в ізмислено мнозинство, все ізмислена влада. Не сума я ратни злочинац от жовта кутя, па да комуніцираш ти со мен. Нит сега, нит кога на следните избори левица ќе има 20 пратеника. А ти ќе врищиш по демократите, нека дуи има право, дуи мора, дуи е најмоќна. Да беше оваа држава по правен терк, по мој терк, а не по терк на дивлје запад, одавна ќе бевте на одмарање и седенки во Идри Спања. Во банана држава која ви ја создадоа за нивни интереси, ти водачот на група навивачи која демолира театри, си главиот фраер во измисленото министерство, кај што не се доаѓа на работа, се пуши, се јаде и се пие, и се снимаат тикток клипчиња, а што е најважно, се договараат тендерчиња, како што знае цела држава. Кој одлично, кој од прераскажување, искуствата се различни. Тие што те создадоа мислат дека народот е глуп, и ќе му продадат еден таков лик како тебе, про НАТО, про ЕУ и про Запад. Ако ти, Артанчо, си олицетворение на НАТО, ЕУ и западни вредности, тогаш некој дебело се зајавал и ја утнал. Ако треба народот тебе да ти верува, веројатно тој Запад, НАТО и ЕУ се обична гола вода и не вреди човек да мрдне за да оди натаму со малиот прст. Уживај, Артанчо, уж малце, додека на опозицијата не и биде потребно туку ништо друго, туку само јас и Мицко. Колку и да не се сакаме, тебе и Али повеќе не ве сакаме. А си го сакаме народот, и македонскиот, и албанскиот, и сите други. И Македонија за разлика од тебе и Али. А тоа како ќе изгледа, подзирни во град Скопје и по обштините, ќе ти се разјасни, ќе видиш. А у Дебар може да славиш, со крадени 136 гласа. Друго и не знаеш. И може ќе искомуницираме, ако треба да донирам бубрек, да им преведеш на луѓе во кај да сецнат и што треба да извадат. Мала група педери, овде ко Бога дам.